До крајот на мојот живот ќе се борам за Трајче, Оризарот. Има 70 години. Тој 2 хектари ги обработува со ориз, има трактор, има потребата механизација. Ова година произведе 10.000 килограми арпа, ќе оствари негде 5000 евра, од кои 2000 му се трошоци. Ако поделиш тие што станува 3000 со 12 месеци, ќе дојдеш до месечна плата помала од гарантираниот личен доход. А 2 хектари и механизација има. Да уште полошо, тој не може да го продаде годинава оризот. 2000 евра мора да се позајмува, да плаќа. Дел од пензијата го работи заради пензијата, за да не му стасува пензијата, се и од пензијата. Е, не бива, бе, народе, вака. Не иде. Мора да си има сигурност онај што работи. Мора да има гарантирано цена, гарантиран откуп. Нема земјоделие поинаку.